Преку посредништво на Кочанецот Благој Зашов, претставници на француската делегација во саботата донираа количка за одбележување на спортските терени. Се работи за скромен подарок, но тоа е само почеток, бидејќи Французите најавија дека соработката ќе продолжи и дека ќе работат на обезбедувањето нови донации, главно за одржување на спортски терени. На ваквиот гест на Французите им се заблагодари делегатот од Фудбалската федерација на Македонија, Владо Андов. Денеска имаме една ретка можност, една донација од страна на гостите од Франција, не само за нашиот клуб, него и за повеќе клубови низ Македонија. Значи, тоа не значи дека само со оваа донација ќе завршат овие работи, значи, веројатно во догледно време ќе се потрудат донаторите и луѓето за развој на женскиот фудбал. Покрај оваа машина за обележување на фудбалското игралиште, претпоставуваме, како што сме вклучени во проектот Отворени забавни фудбалски школи. Направата за одбележување веднаш ќе биде ставена во функција на градскиот стадион Никола Мантов, а ќе може да ја користат